Оваа година Младинскиот културен центарот Битола по седми пат се вклучува во одбележувањето на Меѓународниот ден на джезот, 30 април, со организирање на концерт на Оливер Јосифовски квартет во вторник, денес, во кафе бар Камарите Битола, со почеток од 22 часот, а влезот е слободен. Овој концерт по седми пат ја става Битола на глобалната мапа на градови кои го одбележуваат Меѓународниот ден на джезот и ги слават вредностите кои тој ги промовира. Битола ја ставаме на иста линија со светските метрополи, кои имаат почит кон уметноста како начин на живот и извор на енергија, не само за уметниците, туку и за обичните граѓани. Овој настане дел од глобалната акција за прослава на Меѓународниот ден на джезот, кој вклучува настапи и концерти во преку 190 земји во светот. Глобален град домаќин на главниот настан за 2019 година е Мелбурн во Австралија. Овој ден ги сплотува нациите и обшествата, прославувајќи ја уметноста на джезот, потенцирајќи ја неговата важна улога во охрабрувањето на диалогот меѓу културите и цивилизациите, промовирајќи го човековото достоинство.